Како и секоја, така и оваа година битолските занаетчии го одбележаа својот празник Свети Спиридон, светет заштитник на сите занаети. Истакнатите во својот занает од комисијата на Сдруженијето на занаетчии кој го носи името на заштитникот, беа наградени со благодарници и дипломи. Неговото преосвештенство владиката Петар го благослови постниот ручек кој го организира минатогодишниот кум, кој пак традиционално изврши кумопредавање на новиот кум за наредната година. Го прашавме колку кумството му донесе среќа во неговата работа во текот на минатата година. Беше тоа што направив еден голем капацитет. Сега, ако ми спомните среќа, ќе кажам дека беше и сигурно присутна среќата, но мислам дека повеќе упорноста, желбата, амбициите, љубовта, сето тоа е сплет на едни околности кои треба еден човек да има, нарочито ако влези во една амбициозна програма, односно во, да не кажам, во стопанство. На новиот кум Стојчев му посака пред се да има амбиција, зашто без неа не се може во оваа дејност. Парите не ги исклучи како потреба, но според него младите занаетчии треба да ги следат желбите и да го вклучат разумот. Добивањето на кумството оваа година за нас е големо изненадување. Не беше никак најавувано во предходните денови, а во Сдруженијето на занаетчиите Свети Спиридон баш денеска не почестија со кумството, кое со го прифативне со задоволство. Приоритетите, рачунете дека ние во нашето автомото друштво Ѓорѓи Наум Битола, во занаетчи имаме автомеханичари и автоелектричари. Но сите занаетчи во градот Битола и сите занаетчи што ги гледат овде, поседуваат автомобили. Автомобилот е средството кое што го движи занаето и без кого што не може да се остварува ни еден занает, а ние сме тука во секој момент да им помагаме на занаетчиите за во секој момент нивните превозни средства и возила да бидат технички исправни. Новиот кум вети дека во духот на традицијата в година ќе организира прославата, но притоа ќе ја збогати со сопругите на занаетчиите за да биде повесело. Градоначалникот, како и секоја година, гостин на прославата. Апсолутно, на вистина, со многу големо задоволство присуствувам на оваа заедничка свеченост. Мислам дека овие луѓе прекрасно го организираат тоа и секоја година само го потврдуваат истото. Имаат една многу убава традиција, значи за секоја вака свеченост имаат свој кум. Оваа година беше господинот Благој Стојчев, кој што всушност е и добитник на 4-та ноембриската награда, човек кој што го истакнавме со навистина врвни резултати, затоа што е исклучителен пример за домашен инвеститор во Битола, човекот кој што изнајде начин со собствени сили и средства да направи уште една фабрика, неговиот влог во новата фабрика е некаде 8 до 10 милиони евра и веќе, како што ми информираш, има над 50-ина ново вработени наши граѓани, ново вработени лица. На прославата падна и договор за реализација на една идеја. Значи, иницијативата е нивна, јас оставив нави да изработат еден проект кој што би го донесле до општината, да видиме како што направивме слично со индустријската зона Жабени, дали е возможно на еден дел од градот да направиме една зона која што ќе биде зона на занаетите. Градоначалникот вели дека занаетчиите се многу значени за економијата на градот и дека секогаш им стои на располагање за помош при реализација на одредени нивни активности.